Централен дневник на Каадан, добро вечер. Настанете кој информативната редакција ги одбраза денес, ги донесуваме веднаш по најавите. Гледајте на. Победот за атентат, поранишниот вице-премиер и министер за здравство Никола Тодоров е неповреден. Министрите од претходната влада им ги предадаа должностите на новоизбраните. Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија денеска во Демиркапија одржа протест против отварање бегалски камп. Присебноста на обезбедувањето на Министерството за здравство го спречи обидот за атентат на вице-премиерот и поранешниот министер за здравство Никола Тодоров. Според првичните информации од телевизиите кои биле директно на настанот, Тодоров на влегување на скалите се поздравил со снимателите и тогаш напаѓачот извадил пиштол и испукал неколку куршуми, при што интервенирало обезбедувањето и за среќа Тодоров останал неповреден. Обид за атентат на поранишниот вице-премиер и министер за здравство Никола Тодоров. На самиот влез пред зградата на Министерството за здравство, од огнено оружје во него се обидел да пука 60-годишен велешанец. Неофицијално испукани се повеќе куршуми, но за среќа ниту еден не го погодил Тодоров. Интервенирало обезбедувањето на Министерството и напаѓачот е уапсен. Настанот го потврдија и од Министерството за внатрешни работи. Информираат дека во инцидентот нема повредени лица, а приведениот е во полициска станица. Мотивите поради кои лицето пукало во Тодоров допрва ќе се истражувале, иако веќе неофицијално се говори дека причината за ова е смртта на малата Тамара од Велес. Напаѓачот всушност бил нејзин дедо. Наша екипа беше во село Караслари. Соседите на осумничениот не сакаат многу да зборуваат во камера. Велат бил мирен човек. Веста за овој настан ги вознемирила. Добар човек. Фин човек, добар човек. Не е проблематичен. Слушнавте за она што се случи денеска? Слушнав. Тоа. Што велат останатите жители цело? Што велат? Сите сме вознемирени, ама тоа е. Добар, за мене е добар. Немам ништо со него скривено. Дали слушнавте за настанот кој што денеска се случи во Скопје? Не. Па според неофицијалните информации, тој пукал во поранешниот министер за здравство Никола Тодоров. Се изненадувам, ама не се надам за таква работа. Од него. Инаку Никола Тодоров одел во Министерството со цел да изврши примопредавање на министерската функција на новиот министер за здравство Арбан Таравари. Со 62 гласа за, 44 против и 5 воздржани, собранието ја изгласа новата влада. Новиот кабинет даде свечена заклетва. Новиот премиер Зоран Заев порача дека ќе работат во интерес на сите граѓани на Република Македонија, додека пак председателот на ВМРО-ДПМНЕ и поранешен премиер Никола Груевски истакна дека будно ќе следат работата на новата влада. Со 62 пратенички гласови, односно со гласовите на пратениците од СДСМ, ДУИ и Алијансата на Албанците, во Собранието на Република Македонија, според законските норми, изгласана е новата влада. Будно ќе следиме вашата работа, ќе бидеме конструктивна опозиција. Ова вчера му го порача на сега веќе премиерот Зоран Заев, председателот на ВМРО-ДПМНЕ и поранешен премиер Никола Груевски. Нашето создадено, нашата грижа, нашите проекти, помош и секогаш пружена рака за подршка ќе останат, кога оваа вештачки создадена магла ќе се крене. Го поздравувам приземјувањето на мандаторот по однос на залетот во вознес за добивање на премиерската функција и тоа што потпиша дека нема да ја подржи тиранската платформа. Честитки за народот, кој мирно и упорно протестираше против тоа цели 80 дена,
со цел да ја зачува унитарноста на државата. Честитки и до председателот на државата, но и до пратеничката група на ВМРО-ДПМН. Никој од нас не се бореше да им ускрати нешто на албанците. Тие ќе добијат унапредување на користење на јазикот како што добија и во минатото. Но, во рамките на меѓународните стандарди, задржување на унитарниот карактер на државата... Пред самиот чин на гласање, Заев од пратеничката говорница се обиде да одговори на забелешките и прашањата кои во изминатите два дена пратениците преку своите дискусии му ги кажа. Стефан Анџија зборуваше дека многу министри имала новата влада. Има два помалку од вашата влада. Може би требаше да има уште помалку. Тесно мнозинство. Правите комбинации за да можете да создадете ресори, а при тоа да изберете кадри кои што навистина ќе бидат искористени комплетно, исклучиво во интерес на граѓаните. Господинот Лјупчо Димовски кажуваше многу детали од неговото искуство во земјоделие, се обидов и да учам и да пишу. Во тоа што беше кажано. Дека одстапувам од владината програма и изборната програма, не се пишува се во владина програма. Се што сме ветиле на изборите не се пишува. Но изборната програма е хартија, таа е покажана и стоиме позади неја. Дај Боже 100% да можемо тоа да изреализираме. Она по што барем на самиот почеток, оваа влада се разликува по останатите почетокот на седницата за избор кога председателот Џафери најнапред се обрати на албански, па потоа на македонски јазик, но и големото присуство на полициски службеници и воени возила околу законодавниот дом. Министрите од претходната влада им ги предадоа должностите на новоизбраните. Досегашниот премиер Емил Димитриев денеска му ја предаде функцијата на новиот премиер Зоран Заев. Во изјава за медиумите рече дека разговарале со премиерот Димитриев и бил запознат со деталите за работниот амбиент. Досегашниот премиер Емил Димитриев денеска му ја предаде функцијата на новиот премиер Зоран Заев. Во изјава за медиумите, тој рече дека разговарале со техничкиот премиер Димитриев и бил запознаен со деталите за работниот амбиент. Заев најави дека веднаш штом ќе направат увид, ќе ја запознаат јавноста со ситуацијата во државата. Много драго ми е што по еден ваков пријателски начин се направи примопредавањето, кое што испраќа исто така позитивна порака за граѓаните дека без разлика на политичките околности, нашите политички позиции, спротивставени некогаш со политичките опоненти, сепак на сите ни јасно дека ќе се требаме еден со друг, ако не друго, заради граѓаните, заради државата, заради реформите и за сето она што е интерес на сите. Примо предавање се изврши на новите министри. Од денеска тие ги превземаат министерските позиции. Новиот министер за финансии Драган Тевдовски го превзеде кабинетот од својот предходник Кирил Миноски, кој извршуваше оваа функција од јуни минатата година. Досегашниот министер за одбрана Зоран Јолевски ја предаде функцијата на новата министерка за одбрана Радмила Шекеринска Јанковска. Лјупчо Николовски пак официјално ја презеде функцијата министер за земјоделство, шумарство и водостопанство. Елизавета Канческа Милевска, која беше министер за култура од 2008 година, денеска му ја предаде функцијата на новиот министер за култура Роберт Алагиозовски. Примо предавање се направи и во Министерството за образование и наука. На функцијата министер седна Рената Тренеска Дескоска. До вчерашниот министер за внатрешни работи, Агим Нихју, утрово му ја предаде должноста на новоизбраниот Оливер Спасовски. По примо предавањето во владата на Република Македонија, која премиерот Зоран Заев го имаше со сега веќе поранишниот премиер Емил Димитриев, ја имаше и првата изјава за медиумите. Одговарајќи на новинарско прашање, Заев го осуди и обидот за убиство на поранишниот вице-премиер и министер за здравство Никола Тодоров. Јас го осудувам ваквиот начин, не ги знам деталите. Оливер Спасовски ме информираше дека се работи за некое физичко лице кое што директно со пиштол посегнало. Не знаеме детали околу самиот настан, но го осудувам целосно начинот, како да го кажам со други зборови, недозволивото нешто дури да се помисли, а не па да се изврши ваква работа. Драго ми е што е безбеден и сигурен поранешниот министер Никола Тодоров, заради тоа што ние сме луѓе, треба да си помагаме,
не треба да испраќаме никакви лоши пораки и навистина освен сериозна осуда и не дај Боже да се повтори никому, ништо друго не би посакувале. За немилиот настан писмено реагираат и од ВМРО-ДПМН. Во сообштението кој денеска го испратија до медиумите стои. ВМРО-ДПМН е подолг период наназад предупредуваше на последиците од насилството што го промовираа СДС и нивните невладени соросови сателити. Сега јавноста може да ја види катастрофата од деструктивната политика која следи како нуспродукт од насилничкото враќање на животот. На првиот ден од доаѓањето на власт како што посочуваат од партијата, сведоци сме на подмолен и вооружен напад врз Тодоров, кој благодарение на присебноста успеа да го избегне атентатот, се наведува во сообштението. Протест против изградба на бегалски камп во Демиркапија денеска беше организиран од страна на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Ова е вовед во поголема мигрантска криза, чија крајна цел е промена на името на Македонија, истакна Борис Дамовски, еден од организаторите. Нема да дозволиме овде во Демиркапија, која е железната порта на Македонија, да биде изграден камп за бегалци, а ниту пак Македонија да стане депонија за отпадокот на Меркел. Ова беше истакнато на денешниот мирен протест во Демиркапија, кој го организираше граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Граѓани дојдени од повеќе градови го изразија револтот од објавата на информацијата дека Интернационалната организација за миграција ќе гради камп за мигранти. Ова е вовед во поголема мигрантска криза, чија крајна цел е промена на името на Македонија, истакна Борис Дамовски, еден од организаторите. Ние реагиравме колку што можевме побрзо, се собравме тука граѓани од Скопје, од Велес, од Гевгелија, да помогнеме на Демиркапија да ги продлабочи малку демократските процеси и на во државата, а и во локалната самоуправа, да пробаат да организираат референдум со кој ќе бидат прашани и на кој транспарентно ќе им биде одговорено што навистина се спрема. Првиот човек на градот вели дека општината досега не била информирана за изградбата на некаков објект во близина на Демиркапија, но доколку дојде до сериозно реализирање на ваквата иницијатива, референдум е единственото решение, каде граѓаните ќе се изјаснат дали се за или против изградбата на камп за мигранти, истакна градоначалникот на Демиркапија Трајче Димитриев. Денеска дознавам дека и по порталите овие два дена се пишува дека тука ќе се граде камп. Верувам дека ние имавме една таква дешавка во минатото, може за една година, демиркапијци го паметат таа бегалска криза. Дневно имавме по 1500 мигранти во центарот на Демиркапија, така да верувам дека сите граѓани на Демиркапија нема да бидат за изграда на ваков камп и верувам дека и во иднина, ако стварно е ова иницијатива, ние како општина би преземале, како и сите други општини, референдум, па да видиме дали граѓаните ќе сака да се гради таков камп во општина Демиркапија. Инаку информацијата е дека Интернационалната организација за мигранти ќе гради голем камп во Демиркапија, во кој ќе се локализира привремен престој на бегалци и оттаму организирано ќе се проследуваат. Истовремено, германската канцеларка Ангела Меркел пред една недела најави дека постои план за населување на мигранти во Македонија и Србија. Смирувачки тонови стигнуваат и од поранешниот министер за труд и социјална политика Ибрахим Ибрахими, кој во изјавата за Весникот вечер уверува дека нема да се градат нови објекти, туку дека се работело за реконструкција на центарот за лица со посебни потреби. Денеска во просториите на Технолошко-техничкиот факултет во Велес беше промовирана втората генерација на магистранти на Технолошко-техничкиот факултет. Истовремено беа доделени дипломи на петата генерација дипломци, кои што се здобија со назив дипломирани инженери на прехранбена технологија, инженери по нутриционизам. Катерина Нацава повеќе. 40 студенти од Технолошко-техничкиот факултет ги добија своите дипломи со назив дипломирани инженери на прехранбена технологија и инженери по нутриционизам. Промовирана беше и втората генерација на магистранти, односно магистар по квалитет и безбедност на храна и магистар по нутриционизам.
Дека овие смерови стануваат се поатрактивни и како профили се барани на пазарот на трудот, покажува податокот што нашите студенти се вработуваат веднаш по завршување на студиите, вели деканот Павлова. Со оглед на тоа што Македонија нели е земја која што се смета во развој и се повеќе се отвараат индустријски погони кои што се поврзани со храна и исхрана, дел од нашите студенти успеваат да најдат своје соодветно вработување во соодветните институции. Меѓутоа, се надеваме дека во иднина уште повеќе ќе се бараат овие кадри, бидејќи нели акцент на 21-виот век ни е здравата храна и исхрана. Здравиот начин на живот и здравата исхрана биле предизвик за Анита Николовска, своето знање да го надогради токму на Технолошко-техничкиот факултет во Велес. Па долги години здравиот начин на живот го нели применувам прво на себе. А кога се отвори факултетот и кога дознав дека има нели како факултет, убаво беше да се човек дообучи. Сертифицирана сум со многу сертификати, меѓутоа сепак факултет е факултет и многу придонесе дополнително нели да се усовршам во мојата струка. Од учебната 2016-2017 факултетот за прв пат започна со циклус од студии за доктори на науки. Ова е само уште еден доказ дека овој профил е баран на пазарот на трудот и секое дообразование и обука е необходна. Особено нарадува податокот, вели деканот Павлова, што секоја година бројот на студенти се зголемува, а тоа е резултат на напорната работа и посветеноста. Вчера вечер во Неготино беше промовиран зборникот «Име од светлине и рани». Оваа книга содржи трудови, есеи, отворени писма и реакции, напишани од група автори. Книгата е во издание на Сдруженијето Македонски манифест, кое веќе 10 години се залага за зачувување на македонското уставно име. Сдруженијето Македонски манифест со промоција на зборникот «Име од светлине и рани» вчера вечер гостуваше во Општина Неготино. Книгата «Име од светлине и рани» е зборник од текстови од наши еминентни автори, чиј тематски епицентар е нашето име и идентитет. Станува збор за една книга за која ние собравме енергија и сила да направиме убав зборник кој би бил учебник за македонските патриоти, нагласи уредникот на книгата Евтим Клетников. Име од светлине и рани е фактички лозинка под која действуваме, а име од светлина и рани е веќе дијагноза на нашата ситуација, затоа што нашето име е нападнато, рането и едноставно се бара да се укине за нас, македонците, не само тоа име. И оваа книга што е пред вас сега, што сакаме да ја представиме на неготинчани е именно зборник од текстови. Зборникот «Име од светлине и рани» содржи трудови, есеи, отворени писма и реакции. Македонија е загрозена повеќе милениуми, а сега го достигна својот врв. Зошто Западот се нафрли на нашиот мално културно цивилизиран народ кој даде културно-византиски дарови на Европа и светот? Рече Дардан Венецки, кој е еден од авторите на книгата. Меѓутоа, мислам дека дојдено време да го кренеме прво ние гласот, потоа нашите соседи, а потоа и цела цивилизирана Европа, да застане зад Македонија и македонизмот, да ги реафирмира тие цивилизацијски дострели што таа ги остави за Европа и за светот. Особено тоа се однесува на македонскиот концепт на владење, заснован на љубов, на почит кон другите. Античките македонци ги признаваа сите народи, јазици, религии и вера. Сдруженијето Македонски манифест е составено од група интелектуалци и веќе 10 години се залага за зачувување на македонското уставно име. Нивната прва книга е името на нашата татковина, со која ова сдружение се опишува како сдружение кое се залага за одбрана на македонизмот, македонското име и постоење меѓу народите. Граничните премини кон Грција денеска ќе функционираат отежнато поради 24-часовниот штрајк на грчката царина. На граничните премини до Иран и Ники ќе се пропуштаат само пешаци, додека на граничниот премин Евзони товарниот собрек ќе биде во целосен прекин, а повремено ќе се пуштаат автомобили и автобуси. Како што информираше Автомотосојузот на Македонија, на граничниот премин Богородица од Нокеска на Пулнок, товарниот собрек е при влез и излез во Грција,
е во целосен прекин додека автобускиот и патничкиот сопрекај функционира со повремени прекини 60 минути блокада, 15 на минути пропуштање. Останатите информации од Македонија во продолжение. Царинската управа на Република Македонија во првите 5 месеци од 2017 година оствари за 9,6% повисоки приходи од тој период во 2016 година, кои изнесуваат 30,5 милиарди динари. Во сообштението од Царинската управа наведуваат дека по остварениот највисок приход во своето 25-годишно постоење како независен државен орган и во 2017 година го задржа трендот на успешна наплата на давачки во своја надлежност. Износот на наплатани давачки по видови за период од 1.1. до 31.5.2017 година изнесува наплатата на ДДВ заклучно со 31. мај 2017 година изнесуваат 18,2 милиарди динари, што е за 13% повеќе во однос на тој период лани. Приходите од царина се 2,1 милиарди динари, што е за 9,2% повеќе од наплатата во тој период лани. Акцизите изнесуваат 9,9 милиарди динари, што е за 4,2% повеќе и приходите се во износ од надоместоците за 250 милиони динари или за 5,7%. Изминатата година во Македонија се родени 23.199 деца, од кои 23.002 се живородени, а 197 мртвородени. Од нив 12% или 2761 дете се вомбрачни. Од живородините деца 51,6% се машки, односно на секој 100 живородени женски деца има по 106,6 машки. Според податоците на Државниот завод за статистика, бројот на живородените деца во 2016 година во споредба со претходната година е намален за 73 деца или за 0,3%, а најголем број на живородени деца, 2165, се регистрирани во септември. Од живородените деца 34,1% ги родиле мајки на возраст од 25 до 29 години. Најголем дел од мајките биле родени во 1987 година, а регистрирани се и 26 живородени деца од мајки на возраст под 15 години. Најмалку 44 мигранти починаа во пустината во Нигер. Телата на починатите мигранти, меѓу кои на жени и деца, се пронајдени во едно возило во пустинските райони на африканската држава Нигер, соопшти денеска представник на властите. Според него, мигрантите починале од джетот како возилото со кое патувале кон Либија се расипало во пустината. Вестите од светот. Грција ги исполни сите своји обврски и сега наред се кредиторите да ја превземат својата одговорност, изјави премиерот Алексис Ципрас на годишната средба на Сојузот на грчки индустријалци. Според Ципрас, Грција ќе прифати само одлука со која ќе се гарантира влез на пазарите и ќе се почитува само жртвата на грчкиот народ заради економските мерки за штедење. Тој додаде дека неговата влада работи напорно за да може во блиска иднина да бидат надминати разликите меѓу кредиторите и тие да излезат со позитивни оценки за грчкиот долг. Повеќето кредитори признаваат дека Грција ги исполнила своите обврски и смета дека е време кредиторите да ја преземат својата одговорност за да биде решен проблемот со долгот на државата. Забрана за влез на 149 државјани на Русија и на Украина изгласа владата на Црна Гора поради улогата на Русија во украинската криза и анексијата на полуостровот Крим, информираат подгорички медиуми. Списокот на непожелни формиран е врз основа на одлука на Европскиот совет. Со одлуката на владата на Црна Гора се ограничува влез и располагање со имоти и средства на лица кои се одговорни за активното поддржување на политиката која подкопува територијален интегритет, суверенитет и независност на Украина, објави денеска Побјада. Меѓу непожелните за влез во Црна Гора се подпредседателот на владата на Русија Дмитри Рогозин, шефот на разузнавачките служби Николај Петрушев, председателот на Чеченија Рамзан Кадиров. Црна Гора во 2014 година се придружи на санкциите на ЕУ воведени поради кризата во Украина. We'll be right back.
Денеска имавме сончево и топло време и температура која се движеше од 27 до 34 степени. УХМР најавува дека позначително дестабилизирање на времето ќе има од утре попладне и во сабота кога повеќе места ќе биде нестабилно облачно со порен дожд, грмежи и засилен ветер. Локално процесите ќе бидат поинтензивни во форма на невреме. Потоа во наредните денови продолжува периодот на нестабилно време со порен дожд, грмежи, појава на град и засилен ветер. Сега како постена информација пред да се одјавиме, ви известуваме дека поради лошата временска прогноза за наредните 7 денови, фирмата задолжена да изврши аеросолна десинкција на подрачјето на општина Велес, до локалната самоуправа испрати допис со која се препорачува таа да биде одложена, бидејќи тие имаат несомнено поголеми познавања во оваа област. Општина Велес ја прифати препораката. Тоа се сите информации кои што информативната редакција на К1 ги издвои за денес. Ви благодарам на вниманието и останете во добро расположение.